Се остваруваат ветувањата дадени пред жителите на кисела вода, се градат нови училишта, патишта, водоводни и канализационни мрежи. Активно се работи на изградба на комплетно нов објект на основното училиште Невена Георгиева Дуња, кое било отворено во 1964 година. Наставата се изведувала во монтажни бараки кои биле донација. Лидерот на владеачката партија Никола Груевски го реализира ова ветување кое го даде при означување на почетокот на градба минатиот септември. На едно место во кисела вода почнавме градба на ново училиште Невена Георгиевска Дуња, а на второ место завршивме градба на училиште и го пуштивме во употреба, училиште чие што градба ја почнавме пред година и пол. Значи, едни се завршуваат, други се почнуваат и тоа што сме го ветиле пред граѓаните во нашите програми се реализира. Се работи за објект во кој инвестира Министерството за образование и наука со површина од 2213 метри квадратни, со 5 кабинети, 15 училници, 4 канцеларии и библиотека. На приземјето и првиот кат ќе бидат лоцирани кабинетите, училниците и канцеларискиот простор, додека во подрумскиот дел ќе бидат сместени машинското оделение, работилница и магазин. Ќе има вкупен капацитет од 600 ученици во две смени. Инвестицијата е во вредност од 75 милиони денари и ќе биде целосно заокружена во последниот квартал на 2016 година. Граѓаните се задоволни од изградбата на училиштето кое беше на нивно барање. Велат дека сега дечињата ќе учат во модерни и одлични услови. Граѓаните на Кисела вода на вистина се задоволни што во овој период се направи реконструкција на повеќе училишни згради и веќе зад нас можеме да го видиме и новото училиште на училиштето Невена Георгиева Дуња, кое што доби нов објект и на вистина ќе може да исполни убави услови за да може да се одбива воспитно-образовниот процес на нашите дечиња. Тие со радост ја очекуваат новата учебна година која што ни предстои и навистина сме срекни што еве ќе имаме уште една нова училишна зграда која што ќе биде одбележие на општина Кисела вода. Поредно беше да се направи една нова школа, да можат нашите внуци, превнуци и сите што се децата од тоа население тука што живеат да седнат во тие нови клупи. Иначе досега беше ова школа, стара школа, може би од земјотрес од 63-та, што беше направено. Али сега беше добро и супер и убаво што се гради. Сакам и така да продолжи секаде да се гради, да има нови школи, нови сали, нови игралишта. Овде учев првата генерација во Дуња, тоа што стоите беа многу подруги него сега. Ова сегашно време, Општина Кисела вода, многу служи на сите, едни генерации да успеат во поубав живот, поубава средина, поубаво детство. Тоа све што било тогаш и сега не може да се спореди никогаш. Значи, условите во тоа време и сега се голема разлика. Голема разлика. Мислам, категорија на Општина и градот, градоначелничката, успеа да го направат овој дел, да го реновираат школото за идните генерации, тоа е што кажа, и ја како што бев, и мојата генерација, и моите деца, тука завршија, али во други услови и други. Ние како граѓани на Кисела вода сме многу задоволни од училиштето што се гради. Се реализира уште едно барање на граѓаните, односно целосно се реконструираше и училиштето во Кисела вода Круме Кепески. Носител на инвестицијата вредна 11 милиони и 300 илјади денари е Општината Кисела вода, која во соработка со приватна компанија и меѓународна институција го финализираше овој значаен зафат. Училиштето изградено во 1961 година доби комплетно нов изглед и подобрени услови за работа.